Почитувани, земјоделството е една од најзначајните македонски гранки кои Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во изминатите години успешно ги развива со силна поддршка и реални политики во интерес на земјоделците. Дополнително обезбедивме и силна поддршка за земјоделците преку европските програми за инвестиции во опрема, машини и уреди за преработка. Со ваков пристап станавме лидери во искористеност на ИПАРД средствата од 98% и прва земја во регионот која што е подготвена да започне со ИПАРД 3 програмата. Ја поедноставивме административната процедура, ги доближивме мерките до сите заинтересирани и, најважно, земјоделците ги препознаа придобивките. Резултатот е склучени над 2300 договори во ИПАРД 2 и нови неповратни 97 милиони евра за модернизација на македонското земјоделство преку ИПАРД 3 програмата. 60% повеќе пари за македонското земјоделство и стопанство. Ова е пример како вистинските политики, поддржани од Европската Унија, даваат конкретни резултати. Сакам да апелирам до сите заинтересирани земјоделци и агробизнисмени, производители на храна, да ги искористат мерките од ИПАРД 3 програмата. Јавниот повик за оваа програма е продолжен до крајот на месецот и сите заинтересирани треба што поскоро да ја искористат оваа можност, да го модернизираат своето производство, да создаваат конкурентни финални производи и да придонесат во развојот на економијата. Почитувани, изминатите години Социјалдемократскиот сојуз на Македонија овозможи услови за модернизација на земјоделското производство. Со членството во Европската Унија на македонските земјоделци и стопанственици ќе им обезбедиме пристап до единствениот европски пазар од 500 милиони жители и зголемена финансиска поддршка преку развојните фондови на Европската Унија, која е дури 11 пати поголема. Благодарам.